Претседателот на Слога 1934 од Виница, Златко Насев, си поднесе неотповиклива оставка од функцијата. Тој оставката од претседател ја сподели на неговата Facebook страница со образложение дека поради заминување во странство не е во можност да извршува функцијата претседател. Златко Насев на функција стапи кон крајот на месец март 2018 година, кога клубот беше последен на табелата во Третата фудбалска лига Исток. По преземање на клубот од страна на Насев, Слога успеа да се пласира во Втората фудбалска лига, каде и ден денес се натпреварува и по девет одиграни кола е лидер на табелата со ист број бодови како и победа од Прилеп. Насев се заблагодари за поддршката од приватните компании и локалната самоуправа на општина Виница и се надева дека и во иднина ќе продолжат успесите на виничките фудбалери со желба за влез и во Првата македонска фудбалска лига. Инаку на табелата први се Победа и Слога со по 22 бода, а во следното коло Виничани играат на гостински терен против екипата на Братство.